Обезбедивме директна финансиска поддршка за околу 500.000 најпогодени граѓани од кризата. Придонесовме за зачување на преку 100.000 работни места во преку 20.000 предпријатија погодени од кризата со финансирање на дел од платата два пати по 3 месеци во текот на годината. Понатаму обезбедивме и бескаматни поволни кредитни линии за малите и средни предпријатија. Во новата година повторно ќе вложуваме во нашиот народ. Ќе помагаме на најпогодените од пандемијата. Државата е тука да помогне на сите на кои им треба помош и да ги зачува работните места. Буџетот е избалансиран со фокус на здравствениот систем, економијата, капиталните инвестиции, системската функционалност и реформите во правосудството и евроинтеграциите. Имаме одговорно планиран буџет, кроен за да одговори на предизвиците во предстојната година. Со подобар стандард ја носиме Европа дома, а тоа значи подобар живот за секој граѓанин, за секој поединец во Северна Македонија. 2021 година е година на вистински предизвик, година на заживување на економијата, година на квантен економски скок за сите граѓани.